Со само 8.850 долари бруто домашен производ по глава на жител, Македонија е деветата најсиромашна држава во Европа, покажуваат податоците на Меѓународниот монетарен фонд, на право место односно најсиромашна држава на стариот континент е Украина, по неа следуваат Косово, Молдавија, Белорусија, Азербејџан, Босна и Херцеговина, Арменија и Грузија. Кој е коментарот за неславното место? Нашата земја не е сиромашна, намерно е сиромашуват. Сега за сега не сме сиромашни. Жива истина е, тоа може и по-близко да сме. Сега сме ние нова влада, вие треба да средат. Де да седат, по народа. Не е баш така. Най-богати луѓе има в Македонија. Не го знам тај податок. Треба да сме на дното. На последно место е Луксембург, која важи за најбогата држава во Европа и чиј бруто домашен производ по глава на жител изнесува 131.380 долари по глава на жител.